По скандалот во четврток, кога наводно Маричич и намигнувал и пратил бакнежи на пратеничката Дафина Стојановска, денеска сме сведоци на нов скандал и тоа во Собраниското бифе. За овој скандал ќе проговориме со пратеничката Стојна Карамфиловска. Повелете, господи Карамфиловска, што се случи во бифето? Сеја ќе ви кажам. Утринава околу 10 часот и јас отидов, како секој сабајле предходно, да си доручкувам во Собраниското бифе. Влегов во бифето, си нарачав бурек со месо и јогурче и си седнав на масата. По некое време влезе во бифе пратеникот Стојче, ме виде, ме поздрави, ми се насмевна, јас го отпоздравив, ама не му се насмевна. И он отиде да си земе јадење, си седна на масата, карши мене. И до тука се е окей, така, нема ништо спор. Се е во ред. И почна да јаде, и кога едно време, почна да мљацка како слон и да прави уф, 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 и почна со јазикот вака. Ма дајте. Да, така, можно е. Во бифето во собрание. Во бифето во собрание. Како ви правиш уште еднаш да видим? Леле, леле, леле. Леле, кој го видов, толку се потресов, толку се потресов. Па кој не би? Добро, ја не можам да ве разберам, што правите вие во собрание? Значи, кој праќа бакнежи, кој манијачи со јазика? Аман те бре, луѓе, сепак ја Еве го. Чекајте малце сега. Стојче, ова е пратеникот Стојче, од кај долетавте па вие, Стојче? Имам ли право јасна реплика? Се разбира, ајде да ја чуеме и вашата верзија. Значи, вака беше. Јас отидов во собраниското бифе, на шанк, си порачав гравче, минерална вода, лепче и една пиперка. Така. И седнав на масата, карши колешката, и викам, чекај прво да пробам од ова пиперката, ми се виде фина, убава, зелена, голема, и капола ја гризнав. Е, ова е таа пиперка. Значи, ова е пиперката. Гледате, пола гризната. Така. Мислав дека е блага, а уствари ова е изгор лута пиперка. Ми го изгоре јазикот. Ја почнав да правам, ух, ух, и знаете да го оладам јазикот, го изадив на двор и лево, десно, горе, доле, вака. Манијак, пуне ти е срам! Манијак, манијак, манијак е ова! Па, добра, а јас немав пипер. Никакви алузии кон мојата колешка, немав намера да ја шармирам, пошто искрено она не е мој тип, у собрание има многу болји женски од колешка, мислам. Манијак, манијак! Манијакер, манијак, он мене ке ме понижува пред цела македонска јавност. Кретенчу го една. Мршто добро, добро, ворете, ворете, ворете. Аби како? Ајде, дозволете само да се одјавиме, дозволете да се одјавиме. Значи, за се е крива оваа пиперка, почитувани гледачи. И оно што сакам да го порачам на крај, значи, овдека ќе се одјавиме, со нови детали од собраниската секси сцена, ќе се јавиме која ќе има нов скандал. Ама видете што ми прави сега, видете!